Почитувани, денес почнува еднонасочниот режим на сообраќај на улицата Прашка тука во Тавталиџе. Практично на овој начин се поставија целосна вертикална и хоризонтална сигнализација и неколку забавувачи на брзина, се со цел поголема безбедност на учениците, но и поголема безбедност на сите граѓани кои што живеат тука, во овој дел од населбата и општината. Се поставија и 56 нови сообраќајни знаци, што значително ќе ја подобри ситуацијата со сообраќајот овде. Она што сакам јас да го најавам за наредниот период е поставување исто на нова вертикална и хоризонтална сообраќајна сигнализација и забавувачи на сообраќај, народски кажани лежечки полицајци, на улиците пред Основното училиште Војдан Чернодрински, Основното училиште Јан Амос Коменски, Основното училиште Братство и Основното училиште Димо Хаџидимов во Влае, исто со цел поголема безбедност на учениците, родителите, но и на сите кои што живеат тука. Ја користам оваа прилика од се срце да се заблагодарам на Меѓународното училиште Нова, кое што го донираше проектот и целата реализација како општествено одговорна компанија, и се надевам дека и во иднина ќе продолжиме заедно да соработуваме. Исто така апелирам и до сите возачи, особено и до родителите кога доаѓаат да ги оставаат своите дечиња во училиште или во градинка, да внимаваат, бидејќи сите носиме одговорност во делот на сообраќајот.